Интернационалниот сертификат и наградата Зелено знаме од неодамна станаа привилегија за само 3 градинки во Македонија. Замислете, меѓу трите градинки е и нашата најубава градинка во Пробиштип, институција во која растевме сите ние. Токму ова Зелено знаме на јавната општинска установа детска градинка Гоце Делчев ќе донесе голема награда, а тоа се бесплатни сончеви колектори. Браво за градинката, а уште едно браво ќе кажете и вие кога ќе ви ја кажам и наредната вест. Тие добија 3-та награда и на манифестацијата Прегратки на дар. Затоа вечерва заслужено во Бомбастик одстапуваме минути за разговорот со директорката Славица Серафимова. Погледнете го. Во рамките на мрежата на екоградинки, раководени од Министерството за образование и наука и Сдруженијето ОХО, од неодамна нашата екоградинка го освои највисокото еколошко признание Зелено знаме. Тоа е заслуга на екоодборот, Советот на родители, сите вработени, одличната соработка со градоначалникот и општината, бизнис секторот, невладиниот сектор, како и вие медиумите, без кои секако не можеме, кои што ги следите сите наши активности. Со ова наше признание, ние станавме дел од интернационалната мрежа на екоградинки, која се имплементира во 55 држави од целиот свет, со седиште во Копенхаген, Данска. Како добитници на највисокото еколошко признание, аплициравме и добивме грант за поставување на соларни панели и искористување на сончевата енергија, со што ќе се заштеди електрична енергија. Во рамките на овој проект ќе се организираат и екоработилници на децата заедно со родителите, каде што на дело ќе покажеме нашата заложба за заштеда на електричната енергија. Сакам да истакнам и тоа дека доделувањето на Зеленото знаме беше во Охрид на екосамитот, каде што нашата градинка во конкуренција од 51 градинка од цела Македонија го доби третото место заедно со уште 2 градинки од Скопје. Така, значи освен ова Зелено знаме со кое што не се гордеат само вработените и дечињата, туку се гордее целиот град и локалната самоуправа. Кажете ни, еве вчера ваши дечиња беа во посета на Скопје, односно учествуваа во контактно-училишната програма на македонската телевизија. Таму пораките од дечињата можеа да стигнат и до сите граѓани на Македонија. Така, точно вчера група на деца од нашата градинка баш со таа цел за да ја разбудиме еколошката свест, не само кај нив, туку и кај целата поширока јавност, беа гости во македонската телевизија, во контактно-училишната програма, каде што целата македонска јавност можеше да ги види со нивната прекрасен настап, со нивните екопораки, мислам дека допреа до многу кои што требаше да ги слушнат, а тие екопораки се и дел од нашата секојдневна работа во нашата градинка. Она што го работевте макотрепно 2012 година, нас со сертификат добивте признание фактички за него во 2013. Се работи за манифестацијата Прегратка на дар, една хуманитарна манифестација која што ете по втор пат вашата градинка се вклучува во неа. Ајде објасните ни зашто поточно се работи. Вака сега, како што кажавте, втора година се вклучуваме и втора година се одржува оваа манифестација, организирана од Дану филантропија и млекарница, Битолска млекарница. Оваа година покровител на оваа манифестација беше и председателот Ѓорги Иванов. Над 10.000 дечиња од цела Македонија, од сите градинки, учествуваа со изработки кукли прегратки, така да и нашата градинка се вклучи во оваа манифестација. Нашите дечиња заедно со нивните родители и учителките изработија голем број на кукли, кои што ги испративме во Скопје. Тие за новогодишните празници беа поделени на дечињата кои што беа во болниците и на домовите за деца без родители. Нашата градинка овде го доби високото 3-то место и ние исто така се гордееме со тоа, а како награда добивме производи од Битолска млекарница.
А ако не е тајна, една мала тајна еве за нашите гледачи да откриете колку кукли изработивте, колку кукли подаривте на еве колку прегратки дадовте на дечињата на кои што им се потребни. Нашата градинка изработи над 300 кукли. Над 300 кукли за период од колку време? Па имавме не пол месец. Не пол месец, 300 кукли. Така. Не се сомневам во квалитетот и во убавината на куклите. Па да, токму затоа и овој сертификат, значи еве за најубаво изработени играчки. Кажете ни, госпоѓа Серафимова, кои се понатамошните активности на градинката, со оглед на тоа, нели, ако се земе дека тука има и образовен процес и воспитен процес на дечињата, меѓутоа веројатно нема да застанете само со овие сертификати од прегратка на дари од ОКО проектот и Министерството за образование. Вие сте едноставно манифестација со неуморен дух која што упорно чекори напред и се вклучуван во многу проекти. Така, моментално работиме на еден малку поголем проект, меѓугранична соработка со Република Бугарија, со град Гоце Делчев. Исто тука темата ни е енергетски ефикасна градинка, па колку ќе успееме, ќе видиме понатаму. Во моментот се подготвуваме за еко манифестацијата, каде што на официјален начин ќе го истакнеме нашето зелено знаме што неодамна го добивме, а следуваат и други активности. Еве на 22 април, ден на планетата Земја, се подготвуваме преку еко акции да го одбележиме и светскиот ден на акција.